заради таа група на пензионери кои што имаат високи пензии имаат и го бара тоа да биде процентуално покачување да биде. Меѓутоа, каде е грижата за пензионерите кои што имаат мали пензии, кои што во идно време нема да можат да си ги покриват најосновните трошкови, нема да има да може да си ги покриват. За тоа треба некој да поведе, грижа да поведе. Има формули по кои треба да, за да бидеме сите еднакви. Има формула, процентот се добива по покачување на цените, покачување, значи, на животниот стандард. Се зима тој процент, се множи со вкупните исплатени пензии на ниво на цела држава и се дели со 340.000 пензионери. Една едноставна математика која ќе дозволи сите да бидеме еднакви. Сите закони, сите до сега донесени правилници не се користат во корист на граѓаните, во корист на сиромашниот пензионер, него тие се користат само во корист на една класа или што ги има кланови. И ги замолуваме, посебно судиите од Уставен суд, да се тргнат од тие кланови или комплет да си одат,